еден вид на врода на жилба што го зграбува човекот и го прави свој инструмент. Уметниците важат за луѓе кои секогаш го доживуваат светот на различен начин од останатите. Анжелика Колева е дел од нив. Таа е пример за посветеност и љубов кон уметноста. Жена која уште од раната возраст почнала да црта. Започнала на грамофонска плоча, а денес црта на се што ќе допре. Од платно до керамика. Најпрво кажете ми од кога постои таа љубов кон уметноста и каде ја наоѓате сите инспирација? Уметноста постои од додека бев мало дете со секакви креации, а потоа се развивав со уметноста, абстрактната уметност поготово. Како што гледате, насекаде е застапена. Го има и кубизмот, меѓутоа абстрактната уметност повеќе ми е така при срце. Таа ја работам доста често и најчесто. Инаку работам 30 години наназад. Со уметноста се бавам и со разни креации, значи на све. Што ќе ми направи некаква си инспирација и било што, или па ја пренесувам на платно, на све што гледате овдека, плочи и така на така стакло. Што представуваат вашите слики? Дали е важно да се нацрта само нешто убаво или секое ваше дело има своја приказна и сакате со тоа дело да пренесете некаква порака? Па, искрено јас имам своји приказни кои што си ги пренесувам, инспирирана сум од секојдневието. Главна инспирација ми е жената, самата јас. Ке видите, не е застапена на сликите. Секојдневието ми нуди различни приказни, нели случки, така натаму, разговори и све останато. И инспирација има. Многу има инспирација. Така да гледам да ја пренесам на све што ќе ми дојде, се празнам така, убаво ми е. Тие што се занимаваат со оваа професија имаат некоја личност што на некој начин им дава инспирација. Која личност ја инспирира Анжелика? Мене секоја личност ме инспирира. Дури и вие сега во моментов вака разговарајќи, може да се роди некоја приказна после тоа. Пак ќе се повторам, генерално инспирацијата ја црпам од секојдневието и немам конкретно личност која што ме инспирира постојано, значи све ме инспирира. Најголемата инспирација сум си самата јас, моите мисли, моите приказни, моите емоции, дали се срекни, несрекни, какви и да се. И тоа го пренесувам доста успешно, се надевам. За тоа дали се почитува уметноста кај нас и дали и колку може да се заработи со оваа професија, таа ни кажа. Ја почитуваат уметноста. Голем број луѓе се посветени на тоа. Имам доста што ме следат, за себе зборувам. Љубители на уметноста секако дека има. Меѓутоа, во неколку наврати имам споменато дека состојбата каква што ни е. Не може секој да се приушти да дојде до некое парче, дел од таа уметност што му се допаѓа. Меѓутоа, мислам дека сепак постои, има активности. Луѓето знаат да проценат, знаат да почувствуваат што е добро, што не е добро, што е нели убаво и така натака, си ги пронајдуваат приказните. А колку може да се заработи, па нешто баш и не може да се заработи многу, да се живе онака лагодно. Меѓутоа, јас сум задоволна од тоа што го работам и како ми се возвраќа сето тоа, генерално сум задоволна. Колку уметниците во Македонија имаат можност да си ги промовираат своите дела и вие каде ги промовирате вашите дела? Па, самата си ги промовирам, значи имам страна на Facebook Анжелика Арт, имам сайт, вебсайт anjelikaart.mk. Се рекламирам во моментот таму. И инаку имав изложби, така да се планираат нели наредни, останува на нас самите да го правиме тоа и да инвестираме во себе и тоа е тоа. Кога да очекуваме вашата следна изложба?
па се надевам дека ќе биде некаде пред нова година. А ако не биде пред нова година, ќе биде после нова година, така да во очекување ќе биде секако наредниве месеци. Некој некогаш кажал, животот ви ја крши душата, а уметноста ве подсетува дека ја имате.